Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја враќа довербата на членството и покажува дека новото раководство ја носи партијата на победничките патеки, рече на денешната пресконференција претседателот на Општинската организација на СДСМ Куманово Дарко Ристовски, соопштувајќи ги резултатите од редовните внатрепартиски избори што се одржаа вчера. Единствениот кандидат Венко Филипче доби нов четиригодишен мандат. Социјалдемократскиот сојуз на голема врата се враќа во Куманово. На вчерашните внатрепартиски избори Венко Филипче освои 655 гласови, тројно повеќе од претходните избори. На централно ниво претседателот освои 18.000 гласови, односно двојно повеќе од претходните избори во Социјалдемократскиот сојуз. Тоа говори дека СДСМ се враќа на победничките патеки и ја враќа довербата на членството и покажува дека новото раководство ја носи партијата на победнички патеки. Благодарен сум на секој член кој го даде својот глас за Венко Филипче, а со тоа даде огромна поддршка на новото раководство на Општинска организација на Социјалдемократскиот сојуз на Куманово. Како претседател, заедно со својот тим, ќе го предводам СДСМ во нови победи и успеси. Граѓаните многу брзо ја разобличија и свати измамата на Франкенштајн коалицијата ДПМНЕ ЗНАМ и цврсто верувам дека претстојните локални избори кумановци ќе го дадат својот глас за кандидатот од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. СДСМ е повторно силна и обединета, а со силна и обединета СДСМ Македонија може да оди напред. Во тек се анкетите кои ги правиме и во однос на анкетите кои што ќе ги кажат граѓаните своето мислење, ќе знаеме кој од кандидатите ќе оди. Значи, исклучително врз анкети и врз база на тоа членството кој го поддржува како кандидат, ќе искочиме за многу скоро време со нов наш кандидат кој што ќе биде победнички кандидат и ќе освои повторно власта во Куманово. Благодарам. Имаме повеќе кандидати, така што изборот е голем. Имаме за голема заинтересираност и од членовите, така да и од самите граѓани и мислам дека ќе го избереме најдобриот.